јас и Марко и тоа како сме навлезени тука и расположени за подготовка во кујната. Ќе го поздравиме нашиот познат и добар пријател Горан Костовски Индок, кој што вчера се смеевме телефонски како да му ги ставиме титулите, како диџеј, да, како графички дизајнер, но по ново време и како радиоводител, како човек кој што го негува или ја негува љубовта за нашето прекрасно Скопје, дури и во оние моменти кога ни е малку сиво во главниот град. Полно со предизвици во овој период од годината. Ќе го поздравиме Горан Костовски, нашиот Индок, илустратор, како што кажат, сите многу титули ги заслужува овој човек. Оно што ги користиме е овес, кокосово брашно, значи секи не биде добро. Ова е веројатно некој кој што не гледа до Канада, можеби. Ајде само да ни кажеш што се случува. Горан, дали се слушаме? Ние те гледаме. Се слушаме, малку многу си тивко збунет ве слушам. Не знам што е работела, но се слушам. Утринско будење. Дали си во пижами, бидејќи ми рече Леле, ќе мора да се пресоблакам, велам, ништо не мора. Ништо не мора. Само една секунда да турам, не слушам. Без грижини и така ќе ги кажеме сите продукти кои што во моментот ги користиме. Добро, да. Со Милевме овесни снеголки. Може јас ова да го ставам сега тука или? Секако. Добро. Секако. Додека чекаме Горан да ни се врати, да стави слушалки, нешто не слушал како што треба рече. Јас и Марко продолжуваме со она што го зацртавме да го направиме. Горан, среќо, дали си Горан, дали сега е добро? Да, сега сме супер, се слушаме. Не гледаш? Да, ве гледам. Дали си во пижамите, прашав? Се разбира дека сум во пижами. Да, ти кажав нема потреба да се пресоблакаш. Тоа што значи стана за потребите на овој момент од утринската или важиш за човек кој што знае да ужива во рани утрински часови? Не, се будам јас рано, генерално од кога ноќниот живот го ставив понастрана. Дали е се окей со Горан? Некако денот не ни е. Мора да признаеме дека денот не е нешто за утринската како што треба меѓутоа ќе се Горан, дали најдеме. не слушаш? Ве слушам. И па зборувај ако не слушаш. А вие ме слушате ли? Те слушаме, те Ние те гледаме. слушаме сосема И те чекаме да ни раскажеш од кога не си толку по ноќниот живот, си рано, си човек кој што станува рано. Не сум поноќен. Разбира дека уште искачам и тоа нема да престанам да го правам, али последниве 10 години, 15 некако многу сакам да се будам рано од сабајле, да си посветувам време на себе си пред да почне денот да врви и да ги вршам сите други обврски. Така е. Како што веќе кажа, од пандемијата наваму се вратив на радиото, последниве неколку месеци водам секој ден полупладневна програма од 10 до 2 на канал 77, така да медиумски секој ден сум присутен и морам и да сум одморен и затоа и повеќе спиам. А и пробав и некоја нова навика, бидејќи последниве 5-6 години некако ме мрзеше да вежбам. Па почнав да идам на вежбање и веќе 2 години да му седам саат сабајле на вежбање, али само 3 пати неделно, за да не биде тоа екстремно и да не ми се злосади. Тоа што значи сега ќе одиш денес на вежбање или денес не е денот за вежбање? Не идам понеделник, среда и петок. Аха, добре. Вторник и четврток ми се време за себе, за пиење кафиња, за слушање нова музика. Супер. Се трудам да не користам од сабајле мобилни, затоа што страшен ми е скрин тајмот. Така ли? Али сакам, да. И сега тоа е тешка борба. Знаеш, Горан, прочитав пред известен период една информација што е убаво да споделиме со целата македонска јавност, дека во просек, сега нели можеби си ти во таа категорија, меѓутоа луѓето кои што важат за нели малку прилично зависни од екраните и од телефоните, на годишно ниво, ако ги собереме часовите, еден месец од годината го поминуваме на телефон. Мислам, сега зборувам генерално луѓето кои што се малку нели позависни да речам. Така што убаво е сите да си имаме така нели некоја цел во денот или во неделата, што помалку да бидеме на екраните, да бидеме присутни во реалноста. А се повеќе не знам ли ги забележувате видеото за животот пред социјални медиуми и нели експанзијата на интернетот, спокојството и кога луѓето имаат длабочина поинаква во очите како се гледат и како комуницираат. Претпоставам дека некој пат недостасуваат тие вистински времиња.
Да, абе види, ја интернет користам од самиот почеток од 96-тот, кога е поставено Македонија, така да тоа е дел од мојот живот, мислам, мене и работата ми Нормално, е тоа таква, не е секојдневието. Да, знаеш, али дефинитивно треба малце барем да се трудиме повише да се дружиме у реалниот живот и со нашите другари и другарки, него да дремаме на телефони. Така е. Горан, спомена имаш утрински ритуали, еве денеска ти е помирно утрото, па кажи ни дали си човек кој што ужива во кофеин, во кафе, во јако кафе рано наутро, сакаш да го пиеш сам, да си во тишина или да си пуштиш музика. Какви ти се ритуалите кога станува збор за кафето? Се зависи од тоа какво ми е утрото. Ако каснам, а никако све у задње време све ми е на брзање. Се негде брзам и све останато. Пијам кафе дома или взимам take away, еспресо и одам. Ако имам време, си се гледам со некои другари, другарки, од сабајле си правиме мали сеанси со себе си правиме рефлексија на тоа каков ни бил претходниот ден. Некако подкрепата од блиските луѓе у овие тешки времиња многу е битна. И така да преферирам и да се гледам со луѓе по сабајле, си гледам и со себе да се видам, затоа што пред се многу е битно и себе си да се погледнеме, затоа што во текот на денот се дешава циркус, се е на брзање, како што велиш. Да. И ни треба малце време и за оддишка и за интроспекција, бога ми. Апсолутно. Знаеш што, сме имале со тебе многу креативни разговори, приказни, си бил дел од утринската долги години, си вистина еден од оние врвни илустратори кај нас, мајстори кои што уживаат да говорат за Скопје, да му дадат нов импулс за градот на солидарноста. И знам дека си гласноговорник, позитивно бучен, како и ние, за тоа дека вистински креатори од уметноста и културата треба да се вклучат во предстојниот проект кој што начекува, тоа ќе биде вистина на сите нам заслуга и цивилизацијска задача да одговориме добро, точно и прецизно на Европска престолна град на културата за годината која што ни следува. Што би биле трите главни постулати како да станеме конзистентни со оглед на тоа дека предизвици ќе има, а и доста се соочува градот со овој статус. Знам дека знаеш да говориш за оваа тема. Може малку брашно? Видете, пред се само треба да се даде шанса на културата и на луѓето што знаат да ја работат истата и да им се пристапи на тој начин и само да се отвориме. Скопје секогаш имал милион многу работи за култура, од алтернативна до театри, до све. Не е дека Скопје нема ништо, апсолутно Скопје има многу, него проблемот е само кој да го мапира сето тоа и да му дозволи на градот да се покаже во вистинското светло. Има фантастични екипи, има фантастични луѓе, фантастични музичари, само треба да им се пристапи и да им се даде прилика на вистинските луѓе. Така да, ова е стварно многу добар проект, се надевам дека ќе успееме да го реализираме кој што треба и дека ќе се пристапат на луѓето што треба да се пристапат. Имено, дали мислиш дека доволно застапена и вклучена ќе биде алтернативната сцена за која што ти и јас, Цеце и голем дел сме поборници, буквално луѓе што се вели во најдомашни работилници, од гаражи и така натаму, да излезат и да биде дел од оваа култура и субкултура на Европска престолнина? Се надевам дека ќе бидат вклучени. Колку што до сега гледам, ништо не се случува, или може би грешам. Каскаме дефинитивно. Слободно нека ме коригира ако грешам, меѓутоа не гледам никаква вклученост во моментов. Се надевам дека тоа ќе се смени во догледна иднина. Има многу убави работи што треба да се покажат во Скопје, затоа што целиот свет ако дојде кај нас, имаме и ние што да покажеме. Горан, како би го опишал денеска Скопје? Имаме историја на култура пред се. Скопје во 2000-ти го имаше најдобриот клабинг ноќен живот, сите диџеи во Лондон. Доаѓаа, значи, ако во петок имавте диџеј што свири во Фабрику Лондон, веќе у сабота го имавте тој диџеј во Скопје свиреше. Да не заборавиме на The Club, на Епицентар, на сите оние добри клубови кои што уште носат гости, се трудат. Да не заборавиме на децата што прават алтернативни изложби
Значи, субкултурата е тука, присутна е во градот и сите оние луѓе што зборуваат како ништо немало денеска и све останато, мислам дека само малце треба да се отворат и да погледнат околу нив и се разберат, да се отворат за нови работи. Имено, така е. Некои луѓе што се на повисоки позиции, ги поздравувам и максимална поддршка да побараат помош ако навистина имаат потреба од истата. Да, кога веќе ги спомена овие, да речам, платформи, апропо, почитувајќи ја и негувајќи ја културата и субкултурата, да не забораваме и терапија, платформата терапија, која што исто така донесе една свежина во клабингот и оваа сцена кај нас. Да, многу луѓе се инволвирани и се надевам дека сите ќе бидат вклучени на некаков начин. Така е, Горан, имаме само уште некоја минутка пред да те оставиме да се релаксираш утрово во оваа утро кога немаш физичка активност, односно тренинг. Кажи ни само што те очекува во текот на денот, какви ти се плановите, каква е агендата за денес? Ништо, сега ќе ве догледам вас, ќе полежам малце, ќе јадам овош, принцип јадам овошје секој ден. Така, Од добро. сабајле јадам овошје пред да пијам кафе. Супер. Гледам да јадам мед, после тоа идам на радио, имам емисија. Ќе видиме кај ќе однесе денот, кога има воздух надвор, обожавам да се шетам по улици после работа. Скопје е прекрасно идам да во... пијам кафе, да, овој период кога се буди пролетта и сите оние пролетни бои многу ми се допаѓа. Јас стварно уживам во улиците на Скопје. Какво и да е, шо и да е, кој што збори, јас живеам и го сакам овој град како и сите ние што сме останали тука и што се трудиме да имаме некакво достојно културно живење во истиот. Имено, ако денеска треба да го опишеш во 2025 Скопје со 3 епитети, како ќе го опишеш? И покрај својата транзиција. Да, сега сум во фаза кај што пак многу го сакам градот. Имав период кога не можев да го поднесам. Сега сум пак некако доживувам ревајвал на некоја нова сцена, на некои нови 2000-ти. И како би го опишал како младост, желба за нешто подобро и потреба за квалитет. Прекрасно кажано. Инаку, додека ти говореше утрово со нас, одеа фантастични илустрации од твојата работа. Одличен опус имаш, големо резиме, голема биографија. Дали ќе има датум кај што ќе не поканиш официјално, можеби на некоја изложба? Во моментов повеќе сум насочен на пуштање музика. Имам некоја креативна криза во поглед на цртањето, али пошто повеќе сум насочен на плочи, цртам нешто, работам, меѓутоа немам никакви конкретни планови, уште некако се ослободив од моментот дека морам годишно или на 2 години да правам некакви изложби, али ве поканувам било каде да дојдете да слушате музика. Тоа е нешто најново, а се разбира дека кога ќе имам некакви нови изложби, се разбира дека ќе ве поканам и ќе бидете ексклузивни со таа информација и ќе ја споделиме прво кај вас. Така е, Горан, ти благодариме многу за утрово, за дружбата. Можеби ќе ти дадеме некаква идеја да си направиш вака бомбици од работите што ти останале по дома. Од можеби некои 15 минути ги правиме, на крај испадна многу тешна смесата, меѓутоа успеавме на крај, не испадна, да знаеш, сме ги направиле топ дело топ. Да, Горан, те поздравуваме, уживај во денот и се гледаме во некоја следна прилика низ скопските булевари. А и во студио те чекаме. Чуете се и чекам кафе да пиеме, јавите ми. Со задоволство. Прекрасниот Горан Костовски, индок нашиот... за отвореноста. Во секое време. Нашиот Горан Костовски, индок, илустраторот, диџеј и радиоводител, а и што не во неговата биографија.